Inicijativa na grupu učinici od mladinskate organizacije Vangarda pre srednjoj opštinsko učinište Guševik Entijev, a sa podrška na profesorat po sport i sportske aktivnosti Rade Todosijev, денеска во спортската сала на Средното општинско училиште Гушевик Ентијев се одржа хуманитарен натпревар во ракомет, на кој учествуваа 8 екипи од училиштето. Од Средното училиште Гушевик Ентијев една недела Методи Митев беше овде во нашето училиште, собираше донација за неговата операција, така да од последна иницијатива на Младинската организација во училиштето падна на идеја да организираме спортување. Се одлучивме на ракомет. Целта ни е да покажеме хуманоста преку спортот. Собраните финансиски средства ќе бидат наменети за помош на нашиот сограѓанин Методи Митев.